Златен напиша статус. Форд тврди дека Транзит Конект е тестиран 6 месеци без престан. Хаштаг, да, сигурно. А Тони му стисна лайк на постот. Па си рековме да им докажеме. Одлично. Остана уште само 5 месеци и 29 дена. Të ndëruar përshëndetje nga Shkupi, saksisht nga Qendra për Informim e Partisë VMRO, Partia Popullore, lider i së cilës është ish kryeministri i Maqedonisë, zoti Ljupqo Gjorgjevski. Gjatë minutave në vazhdim me zotin Gjorgjevski, do të flasim për Maqedoninë dje, sot dhe nesër. Zoti Gjorgjevski, mirë se ju gjetëm. Добро вечер, благодарам за поканата и поздрав до сите ваши гледачи. Зоти Георгиевски, мунт на тони, чвар пандот на Македонија актуалишт? По, во Македонија ни се случува тежок застој на демократските процеси, ни се случува тешка внатрешна полемика која трае една година, меѓутоа најважно од сеа, што гледам многу малку се коментира, на Македонија ни се случува уште една тешка година надвор од евроатланската интеграција. Сметам дека ние така и така, мислам, касниме барем добри 10-15 години зад другите држави во регионот и во Источна Европа, на тој пат на евроатланската интеграција. Меѓутоа, посебно сметам дека последната година, нешто што не гледам дека ниту политичките партии, ниту новинарите, ниту интелектуациите многу го коментират, тоа е тешкиот застој што ни се случи нашиот пат надвор од евроатланската интеграција. Тоа посебно има своја димензија, посебно своје значење, ако се споредиме со другите соседи кои патуваат на тој пат. Например, една Србија која веќе нели почнува преговори со Европската Унија, Албанија која си влезе во НАТО, има активни преговори за влез во Европската Унија, Косово неодамна добија договор за асоциација и стабилизација. Значи, ако во тој, значи, ако го погледнеме целото сообраќајно движење на автопатот према евроатланската интеграција, сите се движат, ние некако одиме назад во спротивен правец. Меѓутоа, господине Георгиевски, може комотно да се каже дека и вие сте еден од предводниците на нашиот од кон Европската Унија, кон евроатланските структури. Каде сгрешивте? Па, гледате, апсолутно сметам дека Македонија тешко да се истовари вината само на една партија или на една структура. Меѓутоа, сметам дека некако од 90-та година нашиот пат како да е успорен за разлика од другите држави. Прво, се сеќавате, ние се нешто доцниме, се нешто размислуваме повеќе, се нешто се мислиме. Така што, нели, ќе подсетам дека уште од 90-та година ние размислувавме дали ќе бидеме самостојна, дали нема да бидеме самостојна. Потоа, размислувавме кога да го дадеме барањето до Европската Унија. Размислувавме кога да го дадеме барањето до НАТО. Во сите тие процеси ние доцневме некако. Имаме еден проблем кој јас не го подценувам дека е мал проблемот со нели името и со Грција. Тој проблем не само што се обидуваме да го решиме, се некако го оставаме и го проблематизираме и повеќе од она што е проблемот, посебно мајстори во тој план се оваа сега влада која владее во Република Македонија, која да речеме ако проблемот со името беше нели на трети степен, тие го кренаа на 10-ти степен. Така што сега ако го погледнете од денешен аспект дури ви изгледа како и просто нерешлив веќе проблемот. Значи мајстори сме да ги комплицираме. Сигурно тука е кризата од 2001 година
која исто така ни го нели не направи нели еден застој на тој пат. Се нешто ни се случува дел од надвор, дел од натре, каде што едноставно некако тешко го разбиваме тој пат према евроатланската интеграција. А не можеме да сватиме дека тоа е А буквата, тоа е А буквата која мораме да ја решиме. И од безбедносен план, и од екзистенционален, и од економски, и од демократски, ние мораме да го прескочиме, ги прескочиме сите проблеми и да одиме напред. Се стекнува впечаток дека странциве кои имаат очигледно важна улога во настаните во Македонија, како да се разочарани од македонскиве политичари, од политичариве во Македонија, оти се ептен сладко речиви, со сладки зборови, меѓутоа делата некако... Па гледате, ние понекогаш правиме од странците, нели, самите правиме, нели, како, нели, генерални суди кои треба да дојдат да пресечат. Од друга страна, понекогаш самите си создаваме атмосфера во која треба да ги викнеме и да разговараме. А од трета страна, пак, исто така не смееме да забравиме дека на патот на кој сме влезени и према НАТО и према Европската Унија, странците секогаш ќе ни бидат присутни. Значи, странците не се присутни само во Македонија. Странците, сега зборувам во наводници, затоа што... Нашите сојузници. Да, затоа што нашите сојузници, меѓутоа и кај тие странци, и доаѓаат некои други странци кои исто им кажуваат што треба да прават. Например, а ние не смееме да забораваме дека до ден денеска, ако, мислам, ги пратиме доволно јасно, нели, настаните во другите членки на Европската Унија, например, една Грција. Грција, зашто се постојано штрајковите? Затоа што им доаѓа таа така наречена тројка, нели, која е составена од членови на Европската Унија, на ММФ, и на Европската банка и им кажува што треба да прават. Меѓутоа не е само работата кај Грција. Ние забораваме дека секој буџет на земја членка во Европската Унија треба да биде одобрен од некои други странци. Например, имаше неодамна една полемика каде што странците на Франција, а странците се другите нивни пријатели, нели, во Европската Унија, им кажуваат каков треба да им биде буџетот. Значи, патот кој сме го избрале е таков. Ние мораме дефинитивно да не гледаме на странците како на нешто што доаѓа ги прави заговор, туку едноставно на нешто што ни кажува како, кои се принципите кои треба да ги почитуваме за да одиме напред. Промендата Греќин, фитоот прашнипија се лидершипи, ја тиеше меѓутата ја долит прмбуш детюрат че кркохешен нга башкими европјан, нга кредиторот финансиар ндркомтар. На Македони, на расти на Македони се рекомандимет е летеми башкимит европјан нук мерен парасуш. Знаете, ние си ги гледаме нашите проблеми и викаме дека се најтешки. Меѓутоа, ако ги погледнеме, да речеме, е, вака само бегло ќе нафрлиме само два примери од соседите, ќе видите дека односно три примери ќе кажеме од соседите, ќе видите дека сегде има некакви проблеми. Например, соседна Бугарија. Таа, иако е членка на НАТО и членка на Европската Унија, во последните 4-5 години мораше да направи две крупни отстапки за да биде дел од глобалната политика таму кај што е влезена во клубот. Да речеме, се откаже од еден проект, нели, нуклеална централа во, не знам во кое место беше, договорот веќе беше подпишан со Русија, тие го раскинаа тој договор на штета економска нивна. Има гасовод со Грција, кој требаше да минува меѓу Русија и Грција, исто така и тој договор го раскинаа. Значи, ќе речете, не е проблем од национален аспект, не е проблем од нешто што навлегува во нивната национална емоционална проблематика, меѓутоа тоа се проекти кои ги чинат многу пари. И тие ги раскинаат тие два договори затоа што странците им кажаа така и затоа што сакаат да бидат дел од клубот кај што припаѓаат. Ќе го кажеме примерот на Србија, каде што една голема приказна, што веќе е, нели, слична на нашата проблематика, а една голема приказна за Косово, со последните договори, преговорите е практично одат кон де-факто признавање, нели, како, колку и да кажуваат во нивните декларации, нели, никош нема да го признаат Косово, фактички чекорите што ги правате, веќе е како, нели, разговори, преговори и постапки кои се однесуваат кон суверена држава, нели. Во таа насока, повторно, приоритетот е
да се биде член од НАТО, да се биде член од Европската унија. Од друга страна, па и Косово да го погледнеме, и таму сите карти не се наместени како што тие посакуваат, и баш деновиве гледаме нели нонстоп некои таму тепачки, бунтови, пресметки во Косовскиот парламент, затоа што и нивниот сон како треба да изгледа Косово не е баш така како што странците им кажуваат дека треба да биде. Значи, сегде ги има тие барања од странците, кои, нели, погледнато нашите национални идеали и нашите национални сонови, не се баш такви како што сме посакувале, меѓутоа државите ги прифаќаат и затоа се политичките елити. Политичките елити треба да мислат два чекора напред од она што, нели, некој што си седи во кафеана и си го разговара така треба да биде, онака треба да биде. Меѓутоа политичката елита треба да биде она што ќе размислува два чекора понапред од она што се зборува на пазарот, што се зборува во кафеаната или што се зборува, нели, некој без никакви одговорности, нели, што може да пишува како интелектуалец или како политичар. Në këtë kontekst, zoti Georgievski, gjithnjë duke marrë parasysh praninë tuaj në skenën politike të vendit, ku është gabuar në Maqedoninë nga pavarësia e deri më sot? Znaçi, imame mnogo greshki. Jas vo delo tija sme učestvovali, vo tije greshki. Međutim, eve sega ako treba da napravime nekoliko generalni, ako treba da dademe neku generalni ocenki i greške, evo jas vaka bi gi podredil. Прво, сметам дека од 90-та година чувството за државотворност на Македонија некако не е слабо. Тука мислам дека поголем проблем се македонците, затоа што сметам дека тоа чувство за Југославија, чувството за, односно, јас би го нарекол србоманството. Тоа не е ни југословенско чувство што се случуваше кај македонските, нели, кај македонската нација, и просто ирационално кај мене. Не можам да го сватам тоа. Еве, и неодамна имаше едно интервју од еден крупен македонски бизнисмен, некој го нарекуваат олигарх. Нели, едно интервју кај што новинарот вика, нели, гледам во вашата канцеларија слика од Тито, и бизнисменот објаснува зошто е таа слика од Тито. И сега вие, сега кога ќе погледнете само да нафрлите идејата на Тито, на што е символ. Значи, Тито е символ прво на комунизмот. Се работи за еден крупен олигарх. Значи, да беше Тито жив, тој олигарх денеска ќе шеташе по улиците на Скопје со табла «Јас сум воен профитер» или, не знам, транзицијски профитер. Да не зборуваме дека после тоа ќе завршише без да му го знаеме гробот. И сега, тој олигарх, значи, ја има сликата на Тито и не може да ја свати неговата идеологија. Значи, останува дека тој олигарх е голем југословен. И сега, ако ние имаме самостојна Македонија, се поставува прашањето каде е политиката на Тито ви самостојна Македонија. Значи, тоа е само еден мал симбол на... Меѓутоа, не е само тоа. Погледнете ги македонските медиуми, погледнете ги македонските програми, погледнете го чувството на навивање. Вие ќе видите дека кај македонската нација тоа југословенство, но се јас веќе слободно го нарекувам, затоа што југословенството значи да си и за Хрватска, да си и за Словенија, да си и за Косово и за Босна, значи да имаш една објективна слика. Ние сме тука некако со помрачени умови внатре во Македонија, ние сме само србомани, не сме ни југословени, и тоа ни прави проблем понатаму во целото чувство на државноста. Вторат голем проблем, што, да речеме, јас сум си го признал многу пати, е што не ги сватихме барањата на албанците од 90-та година. Некако гледавме, ги поцинувавме тие барања, не ги сваќавме доволно сериозно, сметавме дека можеби се пресилни, премногу и сето тоа. И можеби ако некој работи во 90-та година, 90-91 година, се поставиа на по-рационален начин, ние ќе имавме многу подруга Македонија. Дел од вината, иако бевме во опозиција, ја ставам и на моја сметка. И третата работа, дел од грешките се, нели, и на економски план. Сметам дека на економски план се направени многу грешки во Македонија. Дел имам вина, дел се амнистирам од таа вина. Меѓутоа, сметам дека Македонија можеше на вистина да направи многу поздрава и многу посериозна економија.
Ја спомнавте така наречената југоносталгичност. Тоа се одразува и во меѓуетничките односи, би рекол. Да, апсолутно се одразува. Јас навистина не можам да сватам некои работи. Ние толку многу сакаме да се допаднеме на србите, што тоа многу карактеристично што се гледа при навивањето, да речеме. Не е само навивањето, тоа е на некој начин и секојдневен живот, кога ние се уште во Македонија не можеме да разбереме дека албанците се дел од нашите тимови, од нашите репрезентативни тимови, нели? Независно дали се работи за фудбалска репрезентација, за ракометна, за одбојкарска или не знам која репрезентација. Да не зборуваме за примери кога, да речеме, нели, етнички албански тимови не представуваат во куповите, да речеме, посебно во фудбалот тоа го има. Едноставно, ние се уште не можеме да сватиме дека треба да навиваме за тие тимови. Натре понекогаш можеме и да се степаме, нели, кога ќе играат Вардари, Шкендери, не знам кои тимови. Меѓутоа, ако веќе настапуваме при мастранство, мораме да бидеме едни, така, мораме да бидеме единствени. Тоа е буквата на една кохезија на државите. И сметам дека тука има многу сериозен проблем, каде што, нели, вината и понекогаш и на двете страни, меѓутоа не правиме доволно за да го направиме тоа единство, да ја направиме таа кохезија. Мојот другар, мојот пријател, доаѓенот на, би рекол, на југословенското новинарство, поранешното југословенско новинарство, Горан Милич, деновиве, ми вели дека Лјупчо Георгиевски е единствениот политичар во кој во раните 90-те години, може би дури и пред тоа, кој се е залагал за независна држава, за македонски пасош, македонска валута, за македонска фудбалска репрезентација. Рековте дека на почетокот на овој разговор ова транзиција некако предолго трае. Може би грешам, господине Георгиевски, во почетокот на 90-те години, кога на власт беше СДСМ, кај македонците постоеше една поделба на така наречените урбанисти, руралисти. Сега имаме една поинаква поделба кај македонците на егејци и вардарци. Гледате, прво, мило ми е што господин Милич се сеќава на тие рани 90-ти години. Гледате, тој запамтил кој било за самостојна Македонија. За жал, во македонските, посебно неофицијалните медиуми, тешко можете да го најдете. Тешко можете да го најдете тој во документарните програми што ги снимаат, нели, а гледам, многу се снимаат во Македонија. Едноставно, власта, партијата која е на власт, тоа како да го заборава, како да го прескокнува тој момент или некако го распринува, нели, на да не може да се препознаат, нели, вистинските борци за самостојна Македонија таа 90-та година. Меѓутоа, нели, што не преостанува освен еве да се тешиме со тоа што еве некои странци подобро го памтат тоа отколку во самата Македонија или пак самото време, самата историја нели да покаже кој за што бил во раната 90-та година. Факт е дека таа транзиција исто така многу долго трае во Македонија. Факт е дека во Македонија доста долго се бориме со измислени проблеми и ова поделба, вие што ја кажавте, на вардарци и егејци, исто така е дел од тој внатрешен македонски фолклор кој може би не му користи на никој посебно. Меѓутоа, интересно е, нели, интересни се одредени трансформации. Например, јас кога ја почнавме, нели, формирањето на ВМРО-ДПМНЕ и таа идеја за самостојна Македонија, можам да кажам дека со исклучок на ние апсолутно бевме отворени према сите, нели, не ги делевме луѓето на егејци и вардарци или на не знам што.
Меѓутоа, забележително беше дека оние македонци кои се од Егејска Македонија се многу ретки во ВМРО-ДПМНЕ. Дори можам да ја кажем, јас по имиња ги знам кои, кои македонци од Егејска Македонија беа во ВМРО-ДПМНЕ. Денеска гледам некако да се пресврте, односно тие беа предемно, во најголем дел беа комунисти и проигословени. За жал, денеска гледам се сврте топката и сега еден поголем дел од нив се нели во ВМРО, ДПМНЕ се ВМРОвци. Тоа е може би добар процес, не е процес кој нели критикувам, нели секој има право да ја бира политичката партија и нели својата идеологија. Меѓутоа, каде може да настане проблем? Може да настане проблем каде што некои нивни фрустрации во однос на, на Грција денеска може да станат доминантна политика на, на Република Македонија и може би дел од тоа се препознава во, во некои политики, што сметам дека едноставно прво е тоа погрешен, има погрешен, нели, погрешно прочитување на, на историјата, значи ние не сме извлекле никакви поуки од тоа што ни се случувало во нашата историја. А втората работа е што едноставно не можеш фрустрацијата да ја правиш во државна политика, независно од, од каде и да дојдеш и со какви проблеми да си имал, нели, во, во минатото. И третата работа што сметам дека треба да, нели, еве, да речем, овие македонци што потекнуваат од Егејска Македонија, треба да сватат едноставна работа. Најбрзо решение на нивните проблеми е влезот во Европската Унија и во, НАТО. Тоа стануваме дел од таа голема Европа и нивните проблеми, дали се индивидуални, дали се колективни, ги решаваат на најбрз ефикасен начин. Меѓутоа, би рекол, 100 метри од овдека го имаме споменикот на Александар Македонски. Македонски. Велики, да. Како ќе се најде така нареченото компромисно решение со оглед на тоа дека официјалната Атина тврди дека Македонија веќе има претензии територијални? Па, гледате, јас на самиот почеток кажав дека проблемот со името беше доволно комплицирано за да ние на тоа додадеме и целиот овој процес на антиквизација и целиот овој процес на, на толкување на идентитетот, нели, кој можевме да го изнаслушаме во последните, да речеме, години. И на крајот, нели, оваа символична, споменична, нели, промена на Македонија, што очигледно само го докомплицира целиот проблем. Јас сум еден од оние македонци кои сметам дека целиот овој процес на антиквизација е штетен за Македонија, е штетен во неколку димензии, е штетен прво во однос со Грција, меѓутоа не само во однос со Грција, е штетен во однос на нашата комуникација со меѓународната заедница, затоа што јасно се гледа дека после Букурешт и после влезот на антиквизација имате две политики. Една политика кога меѓународната заедница беше наклонета на Македонија и после тоа, кога почнавме со овие споменици, кога не гледаат 50-50 во проблемот. Значи, и грците се проблема, и ние сме проблем. Значи, ни штети во однос на нашиот однос со етничките заедници, да речеме, затоа што не прави, нели, со таа антиквизација, ние сакаме да бидеме нешто посупериорно во однос на другите, да речеме, значи, затоа што сме ние постари од сите други, затоа што имаме подолга историја, значи затоа што не знам со тоа што сме постари, не знам какви права нели влечеме од тоа. И трето ни пречи внатре во самото чисто македонско ткиво, затоа што сметам дека не подели на македонци антички и не подели на словени, нели? Што нели е една проблематика која можете да ја видите на нели семејни веселби, на прослови, на собирања, каде што пријателите се делат на една и на друга линија. Една парадоксална ситуација која и поделба која може би една од полошите поделби во македонското ткиво. Затоа сметам дека, целиот тој процес навистина ни направи еден многу сериозен проблем. Како ќе се решава, просто не сум паметен од денешен аспект. Затоа што сега, ако решите вие да ги тргате тие споменици, тоа ќе предизвика дополнителна фрустрација, ќе предизвика дополнителен внатрешен проблем
И просто се запреткавме во една мрежа која едноставно не ни требаше. Вашите политички опоненти понекогаш ве обвинуваат дека со признавањето ваше од ваша страна дека сте добиле бугарски пасош и вие некако влегувате, имате свој допринос во поделбата кај македонците. Па прво тоа со бугарскиот пасош не сум го признал и сметам тоа еднаш им го кажав во Кочани да не испадне на крајот тука 90% од вас имаат бугарски пасош и само јас да немам пасош, нели? На една кочанска телевизија тоа го кажувам во Источна Македонија затоа што земањето на бугарски пасош е масовно. Меѓутоа каде влегувам во таа дискусија? Е, влегувам во дискусијата прво јас многу долго го кажувам тоа и секој кој ќе каже Ѓорѓиевски изненадување за нас, значи не го слушал моето обраќање на основачкото собрание на ВМРО на 17 јуни 90-та година и сите мои интервјуа и сите мои изјави од 90-та година па до денеска. И јас мислам дека по тоа прашање, да речеме, сум една перманентна константа, кој сака да ја види, може да ја види, кој не сака да ја види, може постојано да се прави дека не ја гледа. Имено, јас, нели, кога ја гледам целата ова разбивање на тоа внатрешно ткиво на Македонија, постојано си го поставувам прашањето зошто постојано измислуваме, сега зборам како македонци, не како граѓани, затоа што секој си има свој нели проблем со си има своја дискусија и прифаќање на идентитетот. Го поставувам прашањето зошто упорно бегаме од една реална вистина дека македонците и бугарите биле најблиските народи во историјата. Јас до ден денеска тоа го тврдам јасно. Значи македонците ако споделуваат историја, заедничка историја со некој, тоа е историјата со бугарскиот народ. Фактите се толку јасни. Фактите се толку математички прецизни докажани што навистина ние се правиме просто луди за да не го видиме тоа што се случувало во македонската историја. И во таа насока јас можам да ви кажам дека ние сега да речеме го измислуваме овој антички, нели, ова античка историја која да речеме во 19 век тој што се нарекувал дека е потомок на Александар Македонски, Гоце Делчев го прогласувал за грчки предавник. Да не зборуваме за она што го правиме на планот со Србија, ние имаме на комплетна внатрешна србизација на македонското христијанско православно население, што ако направите анализа е просто да се згрозите што се случува. На планот на јазикот, на планот на културата, на планот на историјата. Нашата историја, ден денешна македонска историја, е направена преку историска, српска историска призма. На планот на архитектурата, вие гледате, имате обновување на споменикот Зебрењак во Куманово, што да речеме е симбол на српската окупација на Македонија. Вие имате обновување на српкиот офицерски дом на плоштадот на Скопје, во центарот на Скопје, што е исто така симбол на милитаризмот на таа окупација кој е бил во Република Македонија и никој ништо нигде не реагира. И сега од друга страна, кога ќе кажете, абе чекајте, зошто не сакаме да погледнеме дека само пред 70 години приказната била сосема друга. Зошто не си одговараме на прашањата? Зошто во првата и втората Балканска војна целата македонска интелигенција и целокупната македонска и левица и десница отишла со бугарската војска? Зошто не си одговараме на прашањето дека 14-та година кога дошла бугарската армија во Македонија, цела Македонија излегла да ги пречека низ градовите во Македонија и целата левица и десница се ставила во служба на бугарската армија. Зошто 41 година кога дошла бугарската армија, цела Македонија исто така излегла на улицата да ја пречека бугарската армија како ослободители? Од што? Предходно сме имали едно друго робство кое ние го викаме Македонија во периодот на двете светски војни, а во суштина е Македонија под српска окупација. Зошто не се одговараме на прашањето како тоа може? 41 година доаѓа бугарската армија
Значи, што не ослободува? Значи, не ослободува некакво робство. Цела Македонија е излегувана улиците да ја пречека таа бугарската армија. Десницата се става во услуга на таа бугарската армија, на бугарската армија, во служба на таа бугарска окупација, а комунистичката партија едногласно донесе одлука да се откачи од југословенската комунистичка партија и да се приклучи кон бугарската комунистичка партија. Значи, сето тоа ние едноставно го поништуваме, не сакаме да дискутираме за тоа и едноставно имаме само етикети. Од ова гледна точка, каде ги гледате корените на недовербата, да не кажем омразата, кон албанците? Па, јас мислам дека еден голем дел од таа приказна е дел од таа пропаганда под која ние живеевме, нели, која доаѓаше од Белград, за жал. И до ден денеска, гледајќи ги белградските телевизии, ние не правиме ништо да се промениме внатре во Македонија. Мисте ндеруар јаниме програмин Зигзаг, Мсафир Јуни де Јуаји, сонте еште зоти Лјупчо Георгиевски, ише кројминистри Македонис, актуалист кројетар и ВМРО ДПМНС, партис Поблорење, парти Кио Опозитаре. Тани до претендрохами на актуалитетин е пикеришем на претоцилин покален венди. Зоти Георгиевски, те калојем на ата че на телевизионен тон кеми чуајтур мега скандал и прѓимеве, и аферес прѓимеве, и аферес пучи. Си е шиконикте? Па гледайте, ние од самиот почеток јасно застапуваме една теза која ни направи непријатели на едната и на другата страна од овие два политички блока, и левицата и десницата. Меѓутоа, сметам дека, ако се гледа објективно, дека имаме најправилен став. Ние сметаме дека овие два процеси на докажување кој снимал во Македонија треба до крај да се истражи, до крај треба да се испита, затоа што во тезата на власта дека снимањата се направени под покровителство на без ингеренција, без законско покритие на некои луѓе кои, да речеме, во својата основа се поблиски до опозицијата, има некаква основа, меѓутоа треба да се докаже. И сметам дека ако тоа се докаже, навистина е еден преседан без без свој, да речеме, пример во модерниот свет, каде што ви имате ситуација на власт да биде прислушкувана. Меѓутоа, тоа треба да се докаже, затоа што факт е, па од друга страна, дека еден дел од тие снимени разговори па го правела самата власт, посебно тука станува збор за опозицијски новинари, опозицијски медиуми и опозицијски лидери. Меѓутоа, оној дел на министри едноставно треба судски и правно да се докаже. И сметам дека не е толку голема филозофија и нема потреба толку голем страв за да се влезе во тој процес. Едноставно сметам дека тоа е работа која мора да ја расчистиме за да знаеме кој практично ја контролира Македонија во минатите 20 години од така наречена демократија. Ако не грешам, господине Георгиевски, во вашето време, кога бевте премиер, тогашната опозиција, социјал-демократска начело со господинот Црвенковски, е обелодани една слична афера на прислушкување. Да, ама играчите беа исти. Најде зошто, затоа јас инсистирам дека треба да се тоа расчисти. Затоа што играчите кои ги дале тие материјали беа исти од они кои се спомнуваат денеска. Понатаму, во времето кога ние бевме опозиција, а сада само беше на власт, од истите тие играчи имаше исто така една афера која не излезе во потполност, нели, меѓутоа јас знам дека тие беа за таа афера. И сега повторно доаѓаме повторна афера од истите тие играчи. Затоа јас и се сомневам дека е на екипа од 3-4 луѓе 20 години управува со Македонија од подземје. И тоа мора да се прекине дефинитивно. Мора да се заврши, да се стави точка на целата таа работа. И вториот дел е што е содржината на тие материјали. Таа содржина исто така ние даваме поддршка да се расчисти во процедура која сметаме дека има начин да се расчисти. И значи сметаме дека едноставно
Тоа е многу важно за Македонија да ја научи оваа демократска лекција и да продолжиме да одиме напред, а сметаме дека веќе тоа е веќе норма која ни ја постави и Западот. Пред извесно време, кога почна објавувањето на преслушуваните разговори, јавноста ја шокираше, би рекол, вашиот предлог за така наречената обшта амнестија. Имаше различити толкувања, сакавте да ја браните власта поради икс интереси, икс причини или... Па, знаете, она што него сватија многу луѓе, тогаш посебно во делот опозицијата, е дека практично тоа што го изнесов беше повеќе во корист на опозицијата колку на власта. И јас сум убеден доколку тогаш се постапеше по таа идеја за амнестија, прво и двете лидерства и на ДПМНЕ и на СДСМ ќе беа заштитени од еден срам кој подоцна го гледаше целата македонска јавност и на едната и на другата страна, затоа што нели имавме два типа на напади. А факт е дека на едната страна беше малку повеќе, меѓутоа и од другата страна не остана невина во целата таа приказна, нели. Втората работа е што сметам дека и што е поважно, што Македонија не е веќе полнеме една година од таа афера и сега да си го поставиме прашањето кај сме, ќе видиме дека не знаеме до кај стигнавме и што сме решили од целата таа ситуација. Значи, една година изгубивме во една внатрешна дискусија, изгубивме, мислам прво дека трпеше економијата, затоа што апсолутно целата оваа работа не може да не се одрази и се одрази на економијата. Знаете, во Македонија ќе се распишат редовни избори за кои се знае одно пред 4 години дека ќе има тогаш и тогаш избори, па 3 месеци пред изборите цела Македонија, целата економија застанува и чека што ќе се случи. А не ова што ни се случува сега една година. Немаше да го изгубиме евроатланскиот, нели, чекор, немаше да навлеземе во една ситуација која е уште поголемо закрвување. И сметам дека ако имаше СДСМ барем 4 начини како да ја води целата оваа афера, а да има многу подобар резултат. И третата работа, што не можам да не ја кажам, а го имам чувство од средењето на настаните, како се развива ситуацијата во последниот месец до месец и пол дена, минувањето на реториката. Еве, ова ќе го споделам вака сега прв пат, ексклузивно за вашата телевизија, меѓутоа си имам чувство дека како Заев и Никола Гуревски да си ја договори амнестијата. Повторно ќе биде нешто многу храбро, повторно ќе биде нешто што може би ќе шокирам некои кругови, меѓутоа јас имам навистина такво чувство. Нешто се смени во последниот месец во Македонија. Не сметам дека е тоа нивната желба за конструктивност. Мислам дека и двајцата сватија дека во таа битка што ја водат, најголемите жртви ќе бидат они двајцата. И еве, јас еве првпат ви кажам ексклузивно. Јас мислам дека меѓу Заев и Никола Груевски има интерна амнестија, што е многу има договор за некаква интерна амнестија, што е многу полошо од тоа на амнестија што јас се кажав пред една година која требаше да биде легална, правна и во законските со законите на Република Македонија. Назвал е Венина Пикпиотје, функционимин е прокурори се посачме публиките, прокурори се посачме публике Зоња се Катица Јанева. Па не ја доведувам мисијата, значи тоа е на голема непознаница, меѓутоа, знаете, таа мисија има многу фактори. Има многу фактори. Првиот фактор е сега материјалите што ќе бидат понудени. Второ ќе биде нели вториот фактор ќе биде нели улогата на МВР, а сега МВР знаеме дека ја води човек на опозицијата. Трет фактор ќе биде понатаму кои дела ќе бидат процесирани понатаму. А четврт фактор е ќе биде односот према тоа прашање, нели, едно е содржината, нели, содржината, а второто прашање повторно станува. Како ќе се расчисти прашањето кој снимал и улогата на тие што, нели, што веќе се обвинети во судскиот процес на Република Македонија. И четврт фактор, нели, е понатаму тоа што ќе биде процесирано од јавниот обвинител. А како понатаму судството понатаму ќе го процесира и како ќе го заврши. Едноставно
Останува да видиме. Има многу прашалници кои треба да ги следиме во наредните 4-5 месеци. Се потрудам да ве разберам. Вие се залагате за одговорност и за формата и за содржината. И за содржината, да. За се, да. Или можеше да има побрз пат, нели, како што реков пред една година, ако дел од тие работи беа затворени со прашање на заедничка амнестија, ама законска и легална. Договорот од Пржино веќе се спроведува, ќе имаме нов ДИК, ќе имаме анкетна комисија, не ја спомнавте, или имате искуство со анкетни комисии? Знаете, анкетната комисија може нешто да исчепка, иако јас не ставам многу акцент на таа анкетна комисија, сметам дека има многу правни можности сето тоа да се влече понатаму. Целиот тој процес таму да биде, предпоставам, дел од сите, многу тие работи веќе се уништени, скриени, така што не очекувам нешто анкетната комисија спектакуларно да покаже, отколку повеќе, ако има простор, сепак е, нели, ова специјално јавно обвинителство. Меѓутоа сега да видиме како тука ќе се работи, нели? Господине Георгиевски, последниот извештај на Европската Унија, Европската комисија за напредокот на Македонија кон Европската Унија има една голема листа на домашни задачи. Го имаме и договорот од Пржино. Пред тоа го имавме како услов Охридскиот договор. Македонските институции, институциите во Македонија имаат или ќе имаат тој професионален и политички капацитет да ги исполнуваат овие задачи кои се барат. За да имаме на крај слободни, фер, демократски избори. И имаме трета и најважна работа која не смееме да заборавиме и на нашиот пат кон НАТО и на нашиот пат кон Европската Унија. Има јасно, веќе поставено, дека ние мораме да го решиме проблемот со Грција, ако сакаме да влеземе во НАТО и во Европската Унија. Да, се согласам. За сите овие други работи, сметам дека е потребна само волја. Волја во контекст на оно што се нарекува демократски профил на државата. И јас сметам дека, затоа што веќе сме го постигнувале, ние сме ги постигнувале сите други барања да ги исполнуваме. Значи, сметам дека ни е потребна само волја и желба за да и тоа нормална, рутинска, за да можеме да ги постигнеме сите тие работи. Што се однесува за третиот и главниот услов, сум песимист, затоа што не гледам нигде на површината дека нешто се зборува нешто за тоа. Тоа е проблемот со Грција. Сметам дека ние другите работи да ги затвориме, сметам дека не гледам дека било кој ниту власти и опозицијата размислува дека има намера да го решувате проблемот. Јако заволја на вистината, неодамна посредникот Метју Нимиц изјави како се настојувам да го цитирам, време сега да Гледайте, се реши. Тој има своја задача од Обединените нации, од време на време се обидува да ја бутне работата напред. Меѓутоа, јас не гледам овде дека има волја ни од власти и од опозицијата тие тоа прашање да го стават. А не може да разберат дека ова прашање не го решува ни еден човек сам, не го решува ни една политичка партија. Ова прашање мораме да го решиме сите заедно. И како етнички заедници, и како политички партии, и како новинари, и како власт, како опозиција, како не знам што. Ако таа свест ја немаме, мислам, повторно нигде нема да стигнеме. Повторно ќе продолжиме со... А тоа да не го заборавиме нашето губење на време оваа година, нели што... Дели, наместо додиме напред, ние останавме назад. Имам едно прашање кое ќе се потрудам да ја прочитам. Зошто паднавме во овој ќорсокак? Поради одбрана на уставното име или повеќе поради алчност за пари и власт? Ова теза не може да се каже дека не е во... Оваа теза може негде да се спои, може да се спои негде, меѓутоа јас повеќе би го ставил како не алчност за пари, колку алчност за власт или она што се нарекува PR или пропаганда, да се направи нели тема за да се остане на власт, да се продолжи на власт, другите да се прогласат за предавници, едни за патриоти. Значи,
повеќе би го ставил во контекст на тоа, значи да се биде на власт, да се победува, да не се направи никаква само жртва, нели? И за жал тоа го има. Инаку не знам, за мене веќе начинот на кој си тој проблем спојува и се поставува, испаѓа дека ние никогаш нема ни да го решиме проблемот. Затоа што вие гледате, ние во Македонија веќе е направена свест дека името е рамно на идентитетот. А јас постојано велам, чекајте, имате 100 примери кон нас каде што не е така. Класичен пример се албанците, нели? Албанците во Албанија државата има две имиња. И Албанија и Шкиприја. А албанците на Косово државата им се вика Косово. Народот е албанци, така, каде е спојот на идентитетот со нацијата. Албанците во Македонија, државата им се вика Македонија, па јас сметам дека албанците во Македонија имаат појасен идентитет, отколку ние македонците што имаме представа за нашиот идентитет, во споредба со тоа, нели, југословенство што го имаме кај нас. Нели, да не зборуваме за за Србија, каде што едно време државата се викаше Југославија, а народот српски. Значи, обкружени сме, грците имаат две имиња, и Грција и Елада, Елас. Значи, примери колку што сакате, ако сакате да размислувате на тој начин. Тоа, господине Георгиевски, ќе признавате дека и меѓу македонските политичари има размислување, да кажеме, во смисла на одбрана, зашто не успеавме, па добро ќе влегуваме во Европската Унија, да кажеме преко Бугарија, преко Србија во НАТО, ако успеат. Па, мислам дека тоа не е повеќе размислување на политичари, тоа е можеби повеќе размислување на поединци, кои си ги решаваат индивидуално проблемите и, нели, заминуваат понатаму во Европската Унија и во НАТО земјите, нели? И тоа е, но, како да кажем, на некој начин, општо за жал лицемерие на многу што се прават, нели, така наречени патриоти, а се селат од Македонија. Сметам дека за нас многу подобро ќе е да направиме една заедничка стапка сите, а едноставно понатаму да, нели, да сватиме колку таа државотворност ни е важна. Меѓутоа, она што сметам дека македонската политика го подценува е нашите, нели, бенефиции што ќе имаме од НАТО и од Европската Унија. Тука на прво место е, нели, прво нешто заедничко внатрешно ќе ни обедини. Јас сметам дека, еве, конкретно да речеме, односот меѓу македонците и албанците во овој момент се држи на многу слаби допирни точки. Ако ние тргнеме на патот на евроатлантската интеграција, сметам дека тоа ќе биде еден кохезивен фактор за сите етнички заедници во Македонија, дека, еве, нешто правиме заеднички и одиме кон нешто што е побогато и подобро. Да не зборуваме на планот на безбедноста, да не зборуваме на планот на европски, на економските привилегии. Вие гледате, да речеме, кога се зборува за Европската Унија, во Македонија се зборува за негативни примери од типот на Грција или понекогаш Португалија. Да не забораваме дека тие примери се направени од собствените економски политики на тие држави. Меѓутоа, зошто не сакаме да погледнеме, да речеме, па и некои позитивни примери, да речеме Чешка, Полска и конкретно најблиско до нас Романија и Бугарија. Дотворете ги нивните сајтови да видите колку бенефиции добија тие држави во последните години од Европската Унија. Сите автопатишта во Романија и во Бугарија во последните 5 години се прават, значи ние правиме автопатишта, ама правиме со кредити, кои треба да ги враќаме утре. Автопатиштата во Романија и во Бугарија се прават 100% од пари на Европската Унија. Ние даваме субвенции на македонските земјоделци, меѓутоа, значи, од буџетот на Македонија, значи, собираме од даноците во Македонија за да дадеме субвенции на земјоделците. Во Романија, во Хрватска сега или во Бугарија, субвенции земјоделците добиваат од Брисел. И тоа пет пати поголеми, да речеме, буџетот на Бугарија што ќе го добие за 7 години од Европската Унија е негде само за земјоделие 5 милиарди евра во старт, а да не зборуваме што дополнително доаѓаат нови и нови програми кои секоја година ги измислуваат од Брисел. Ние, нек ни владата објави бенефиција
за стартап програми, тоа се, нели, ќе се соберат тројца млади луѓе, ќе формираат фирма и си ја пробуваат среќата. Е, од буџетот е по 3000 евро од фирма, ама тоа од буџетот на Македонија. А зошто не погледнеме дека во Бугарија во последната година се употребени 200 милиони евра од Брисел, исто така за стартап програми, значи не ги дава бугарскиот буџет, туку ги дава бриселскиот буџет. И да не броиме програми и програми кои секоја година излегуваат и едноставно тој напредок се гледа. Значи ние губиме едно прекрасно време, едно прекрасно време, да не зборуваме за фирмите, да не зборуваме за фирмите колку бенефиции имаат добиено, колку неповратни кредити, колку субвенции. Значи, не сакаме да ги погледнеме програмите на европските земји, на Европската унија, за земји кои што, да речеме, се уште доволно сиромашни за да повеќе примаат пари отколку што ќе даваат на таа Европска унија. И сето тоа го подценуваме како да е тоа ништо, а не гледаме дека другите држави не газат. Ја мина минутата е фундите кти емисиони. Зоти Георгиевски, појупиусим мешум на роли не вржгуосит. Чфар мендони се да të ndodh në Maqedoni deri në zgjedhjet e ardhshme të parakoshme më 24 prill të vitit të ardhshëm, kuptohet nëse mbahet? Pa jas, mëshëm da i kajam dhe ka očekuam повторно тешка борба, повторно закрвување, може би, и сето тоа. И на крајот, не знам да бидам доволно песимист или оптимист, дали Македонија ќе добие демократизација на изборите. Едноставно сметам дека се изгуби една прекрасна можност Македонија да се направи на изборна единица без долен прак и мислам дека тоа ќе беше вистинскиот процес за демократизација и на македонското ткиво, и на албанското ткиво, меѓутоа и на сите други ткива, затоа што сметам дека тогаш ќе се охрабриа малите партии да одат самостојно. И ние ќе имаме сигурно еден широк, шарен парламент, каде што потоа партиите ќе беа принудени да прават коалиција ако сакаат да имат влада. Мислам дека на Македонија, после овој тежок период на сумнителна демократија, и е потребна нестабилна влада. Значи, треба влада која ќе се формира од многу коалициони партнери, влада која може да падне еднаш, два пати, па друга да се формира. И да сметам дека со овој модел тешко ќе дојдеме до тоа. И едноставно мислам дека повторно шансата за една вистинска демократизација тешко ќе биде избуксувана. Присни регрупиме на дуја кампет политике. Па претпоставувам некои ситни партии, можеби ќе излезат лево десно, меѓутоа во основа ќе останат истите блокови. Очекувате ли дека најпосле во Македонија ќе се одржуваат слободни, фер, демократски избори? Мислам дека ќе бидеме близу до тоа. Мислам дека ќе бидеме близу до слободни, фер, демократски избори. Сега, нели, секоја што стануваат некои, нели, прашања кои тешко можете да ги одговорите напред цело дека не го видите последниот ден. И тоа сметам дека еве, се постигна многу работи за да можеме да дојдеме до некакви фери демократски избори. И сосема на крајот, господине Георгиевски, во јавноста се појавувавте како поета, прво. Потоа, како политичар, премиер, лидер на една мала политичка партија. Со што се бавите сега? Сега, како што знаете, сум лидер на ВМРО Народна партија и си имам свој приватен бизнес. Што остана од книжевноста? Од книжевноста остана само читањето. Пишувате? Не, морам да кажам, освен некои колумни кои ги напишем вака, нели, од време на време, не можам да кажам дека сум седнал да напишам нешто подолго. Имав таква идеја кога, нели, си дадов оставка од председател на ВМРО ДПМНЕ, кога, нели, паднав на изборите. Меѓутоа, едноставно, очигледно, веќе бев отиден на друг колосек, кај што има тешко враќање. Меѓутоа, со задоволство, нели, понатаму си читам и колку што можам повеќе.
Ако се сеќавам кон крајот на 70-те години во струшките вечери во, на поезијата, односно во Млада струга, така се нарекуваше тоа. Да, Млада струга, да. Е, вие бевте учесници. Колку се сеќавам, делувавте многу бунтовнички. Да. Па добро, тој бунт, мислам, после го демонстрирав и во политиката. Мислам дека таа линија од поезијата може би ја префарлив нели во раните 90-ти години и доста долго и понатаму. Мислам дека еве некои работи што еве до ден денеска ги кажувам, а другите политичари сметаат дека неуместно да се кажат, се дел од таа моја природа од раните 80-тите години. Има политичари кои тоа што го мислат го пишуваат. Размислувате за да излезете со една книга на мемоари? Па гледате, таа идеја не ме напуштила, за разлика од тоа да се пишува книжевно дело, нели, да се пишува роман, раскази или поезија. Идејата да се напишат мемоари не ме напуштила, меѓутоа се нешто има поважно. Гледате, се нешто се случува во Македонија. Еве сега ќе има избори, пак треба да бидеме. За мемоари требаат малку и време, треба и малку време. Зоди Георгиевски, фармдери ќе ишит мисафир на телевизионен арт. Ви благодарам и вам и се надевам дека еве вашите гледачи ќе имаат нели можност да чујат нели перспектива на Македонија од мој агол. Фармдерит, мисте ендеруар, мусафир на Зигзакун е сонтам иште иш крој министри и македонис, актуалисти кројотар и партис ВМРО партија Популоре, Зоти Лјупчо Георгиевски, унјам Селјадин Джезаири, миру таковшим та ентен е артшме, нора нјезете 30 минута. Миру павшим. Никола постираше. Страничните фиксирачки куки кај транзит звучат корисно. Но дали се навистина толку силни? Хаштаг, чисто се сомневам. Си рековме, ајде да го убедим. Изгледа страничните фиксирачки куки сепак се толку силни. Thank you.